Една недела по средбата со одбојкарските екипи и со најдобрите математичари, во средата на 6 март, директорот на Средното општинско училиште Ѓорче Петров Миле Милковски организираше приеми за младите криопаланечки кошаркарки, кошаркари и гимназиските представници во информатика. Последниот пат, кога училишната библиотека беше преполна со средношколци, Милковски изрази очекување и надеж дека успесите, а со тоа и приликите за дружење со најталентираните поединци, ќе се редат како на филмска лента, меѓутоа следниот прием дојде на вистина експресно. Како што пред некој ден информиравме, средношколските кошаркарски екипи во машка и во женска конкуренција триумфираа на регионалното надпреварување под капата на Организацијата на училишен спорт, уште еднаш докажувајќи дека доминираат во североисточниот дел од земјата. За волја на вистината, на турнирот допатуваа само ривалите од Куманово, меѓутоа и непојавувањето на тимовите од преостанатите градови говори за промените во односот на силите кога станува збор за регионалната кошарка. Да подсетиме, девојките ги збришаа противничките, машкиот состав пак малку се испоти, меѓутоа победата не беше доведена во прашање. И овој пат, спортскиот успех го дополнија средношколците кои гимназијата ја представуваат на академско ниво, во овој случај на регионалниот надпревар по информатика. Интересно, имаше поединци кои членуваат и во двете поканети групи, а сите заедно со нивните професори, како што е ред, на почетокот ги поздрави директорот Милковски. Сакам да го честитам успехот на кошаркарите во машки и женска конкуренција на зонскиот надпревар, што се одржа во Крива Паланка. Исто така сакам да го честитам успехот на ученици кои што учествува во надпревар по информатика. И можам слободно да кажам дека имаме убо почеток нова календарска година, 2013 година. Почевме со успеси да редем во делот на по предмету математика. Понатаму исто така дека е адвокатската екипа, тие денеска повторно се наоѓа на зоналниот надпревар во Штипс што се одржува и се надам дека ќе донесат успех. Тоа значи дека во ово училиште имаме таленти, дека ово училиште се работи, бидејќи успесите не доаѓа случајно, него доаѓа до резултат на една плодна и макротрпна работа пред се, како во делот на спортот, така и во делот на продлабочувањето на знаењето кај поедини научни дисциплини кои се изучуваат во нашето училиште. Се надам дека ваквиот тренд ќе продолжи понатаму, тоа значи дека вие како ученици работите, творите, создавате и стока заедно со вашите ментори, кои што исто така вложуваат многу за да овие резултати се развијат да бидат оно како што и треба. Како што рековме, за резултатите на кошаркарските представници на гимназијата веќе известивме. Па овој пат, со оглед на тоа дека екипите ги дознаа противниците и термините за бараш дуелите, одлучивме со тренерот Ведран Белешковски и со дел од играчите да поразговараме за очекувањата. Само за подсетување, нашите кошаркарски тимови лани создадоа репутација која годинава ќе мора да ја одбранат. Момчињата се закитија со бронза на државното првенство, нивните колешки пак завршија четврти на републичкиот турнир, комплетирајќи ја неуспешната година во историјата на средното училиште од Крива Паланка. По победата на машка и женска конкуренција на кошаркарските екипи од гимназијата СОУ Ѓорче Петров, следно е учествуваме на бараш регионални надпревари за учество на државно првенство гимназијата која ова година е организирано во Прилеп. Не очекуваат надпревари во Свети Николе на 11 март, каде што учествуваат екипи од Гевгелија, Струмица и екипа од Кочани. Тие ни се веќе познати, истите противници се од минатата година, каде што ние освоивме прво место на тој турнир и се пласиравме на државното првенство, каде што освоивме бронза медал за прв пат во историјата на нашата гимназија во градот. Се надеваме дека оваа година ќе го повториме најмалку тој успех од минатата година. Се однесува до девојчињата, каде тие се надпреваруваат и дали веќе се знаат нивните противници? Па да, тие се надпреваруваат и се знаат противниците. Турнирот за бараш регионални надпревари е во Штип, таму се надпреваруваат со екипи од Велес, од Струмица и мислам од Кочани. Тоа се противниците на женската екип. Спомена дека планираш да се оди барем еден чекор понатаму, реално ли е да се очекува овој пат повеќе да изненадат девојчињата? Владе ли меѓу нив некоја конкуренција кој да биде подобар оваа година на државата?
Па може да се очекува подобар пласман од девојчињата, бидејќи минатата година остварија четврто место во државата, се очекува барем едно скалило погоре. За машките се очекува барем да го повториме успехот од минатата година, трето место во државата. Прозваните добро знаат кои се очекувањата на нивниот тренер, но и на училиштето кое што стои зад нив. Сепак, со оглед на искуството во локалниот кошаркарски клуб и годините заедничка игра во повеќе конкуренции, полни со самодоверба и сметајки на досега многупат и демонстрираниот квалитет, најуваат нови поводи за средби со директорот. Овој бараш натре во понеделник и очекуваме дека ќе ни се падне Кочан, бидејќи тоа е најлесен противник за нас и треба да поминеме. Други конкуренти се Струмица и Гевгелија, кои мислам дека потешко со нив ќе биде. Лани доспеавте до гимназијата АЦ, која е всушност критериумот ова година, колку тимови одат на државното натпреварување? Па на гимназијата одат најверојатно како и лани 6 екипи, 6 најдобри во Македонија. Лани успеавме, достигнавме до тоа трето место на високо во историјата на оваа гимназија. Да се надеваме и ова година. Всушност се подготвувате, вие тренирате за нашиот клуб, каква е атмосферата? Екипата е искусна, еке 4 години сме заедно, играме и за трета македонска лига и младинска. Атмосферата може да се каже на високо ниво. Ти се потрудиме да достигнеме, па може да и повисок пласман од ланската година. Марио, вашето очекување, ти си специјалист за одбрана. Игра ли некој подобра одбрана од нас на државното натпреварување? Па, лани мислам дека зоната никој не играше по-добро, затоа професорот Бранко знае, тој беше со нас. Па, доста сме задоволни од приемот, зашто еке стана традиција во нашето училиште. И на надпреварот беше многу лесно, затоа што немавме никаква конкуренција. Имаше само една екипа која што дојде од Куманово и тие беа доста слаби, значи квалитетот беше значително на наша страна. Ние веќе информиравме за тоа, нашите гледачи има можност и да видат снимка, меѓутоа ова е само формалност да го поминете за да отидете на државното надпреварување. Лани бевте таму, до четврто место стигнавте, какви се очекувањата оваа година? Па значи, настроени сме оптимистички, бидејќи лани завршивме четврто место во државата и се надеваме на подобри резултати од лани. Јас би прашал дали има мала конкуренција меѓу вас и машките, бидејќи лани беа малку поуспешни, дали планирате оваа година да им вратите? Па да се надеваме дека ќе им вратиме. Значи се поддржуваме сепак. Додека ги очекуваме добрите вести од кошаркарскиот паркет и дел од програмерите од гимназијата ќе се подготвуваат за настап на државно ниво. За сега сигурна е Катерина Стаменковска, која што на регионалното надпреварување во информатика го оствари најдобриот резултат и заврши првопласирана. Покрај неа, своите вештини ги покажа уште 10 средношколци од трета и од четврта година, од кои за одбележување е второто место на Нела Пешовска. За самиот надпревар, кој интересно се одвивал паралелно во сите гимназии, како и за очекувањата од следните предизвици, повеќе ни откри Катерина. Ние учествувавме на регионалниот надпревар по информатика, програмирање и учествувавме 11 ученици. Имаме прво место и второ на регион. Кои се генерации за да учествуваме? Трета и четврта година. Добро, јас пред една недела само снимав математичари, тие на регионално надпреварување одеа да се надпреваруваат во друго училиште. Специфично е вашето надпреварување, како тече на надпреварување? Ние се надпреварувавме во нашето училиште и резултатите, да, секој во сопствената гимназија и резултатите се праќа, готовите решенија се праќа по интернет. Што фаќаат, кои проблем? Програмски јазици, Паскал, C и C++. Кои ви беа конкуренција, од кој училиште? Од Куманово, Пробиште, Кратово, Свети Никола. Затоа што ти го имаш постигнато најдобриот резултат, прво ќе те прашам, тешко ли е ова, дали е комплицирано и потоа што заслужи всушност со првото место? Па ние сме во основна група, по тежина има три групи, примерно основна и напредна, основната е малку тешка, не е премногу. Можност да се надпреварувам и на државниот надпревар во Македонија. Дали за таму имаш некои информации, дали е потешко, што очекуваш? Па таму би требало да биде потешко, па ќе видиме. Сепак оптимисти. Да. Задоволство и големи очекувања имаат и тројцата ментори на информатичарите, професорките Габриела Стаменковска и Зорица Ристовска, како и професорот Тони Јовевски. Од досега покажаното, ние немаме дилеми оти допрва ке слушаме за резултатите на нивните ученици.
Се на се, добро е што редовно, покрај успесите на спортистите, се истакнуваат и оние навикнати на другарување со книгите, за да не се добие впечаток од дека нашите млади ги бидува само во спортските дисциплини.